Министерот за земјоделство Љупчо Николовски денеска во државното ловиште Фазанерија додели договори за концесии за користење на дивечот во ловиштата. Два од вкупно 32 договори се во југоисточниот регион, во Валандово и Гевгелија. Минатата година беше објавен јавен повик за доделување концесија за користење на дивечот и ловиштата во девет ловни реони во државата, во кои има 43 ловишта. По завршување на постапката, склучени се 32 договори за концесии за 32 ловишта од целата држава. Денеска беа доделени договори за ловишта во ловните реони Скопје, Свети Николе, Кавадарци, Валандово, Гевгелија, Кочани, Виница, Делчево, Гостивар, Демирхисар, Битола, Охрид, Ресен и Кичево. Со ова ја исполнуваме нашата законска обврска согласно Законот за ловството. Сега следува да се исполнат обврските со фокус на формирање и трајно одржување стабилни популации дивеч, со оптимална полова и возрасна структура за континуирана репродукција на здрави и квалитетни единки, изјави министерот Николовски. Министерот најави дека Министерството за земјоделство ќе организира советување со сите концесионери за состојбата во ловиштата од досегашното стопанисување, со цел унапредување на соработката и подобрување на состојбите во секторот.